Министерството за внатрешни работи ќе санкционира за ширење на лажни вести поврзани со коронавирусот. Од МВР ги известуваат граѓаните корисници на социјалните мрежи да не споделуваат и шират непроверени, односно лажни вести за вирусот COVID-19, со кои се создава вознемиреност и паника меѓу граѓаните. Лажните вести што создаваат неоснована паника, велат од МВР, имаат далекусежни последици и врз општествената состојба, но и врз колективното здравје на граѓаните. Од Министерството нагласуваат дека ваквите злоупотреби ќе бидат законски санкционирани затоа што на овој начин се вознемируваат граѓаните и се создава непотребна паника. Нема да има компромис во санкционирањето на оние што свесно шират лажни вести. Апелираме до медиумите и корисниците на социјалните мрежи да се повикуваат единствено на официјално објавените податоци од надлежните институции. За сите потребни информации да се обратат до Министерството за здравство, Секторот за односи со јавност во владата или другите релевантни институции, кои постојано ја информираат јавноста со обновени податоци неколку пати во текот на денот, велат од МВР преку соопштение. Здружението на новинарите на Македонија излезе со сличен апел. Тие се придружуваат на повикот на Европската федерација на новинари, во апелот до медиумите да известуваат одговорно и да избегнуваат создавање неоправдана паника во јавноста при известувањето за коронавирусот. Новинарите и медиумите имаат одговорност да се придржуваат до етичките правила при своето работење и да не придонесуваат во ширењето невистини и создавање паника во јавноста. Тие имаат обврска да отстапат простор на експертите кои се квалификувани да коментираат за ваквите чувствителни прашања. Овој период треба да се избегнува користењето на вокабулар што предизвикува страв кај граѓаните и може да создаде паника што не одговара на реалноста. Освен тоа, новинарите треба да бидат особено внимателни и за приватноста на засегнатите лица. ЗНМ порачува на граѓаните да внимаваат од кои медиуми се информираат за овие теми и предност да им дадат на медиумите кои се дел од регистарот на професионални онлайн медиуми.